доколку судот го одземе правото да може да некој биде бранител во постапката, го задолжува обвинетиот да се произнесе дали ќе обезбеди друг бранител или не. Овде е продолжено судењето со присуство на истите бранители, без никаква назнака и никакво произнесување во тој дел. Самата одредба, со тоа што се повикува обвинетиот да каже дали ќе назначи нов бранител, значи дека не може да биде одземено само за конкретна расправа или конкретен претрес. Ваквото однесување кое го објасни колегата, ќе го сватам единствено како тоа дека судот одлучил да го повлече решението, односно ќе смета дека такво решение не ни изрекол, со оглед дека ништо такво не се ни случи. Како го објаснувате тогаш присуството на адвокатите по службена должност денес? Присуството на адвокатите може би е инспирација на судот да ги обезбеди по службена должност за евентуално ако не се појавиме на денешното рочиште, што можевме да го сториме без никаков проблем. Меѓутоа, одбраната е сериозна во овој предмет.